Денеска, од овде од селото Лешани, општина Дебарца, ги информирам сите млади луѓе дека денеска се објави новиот јавен повик за финансиска поддршка за младите земјоделци. Оваа година, како што ветивме, финансиската поддршка ја зголемивме од 10.000 евра по корисник на 20.000 евра. Оваа сума ќе се исплаќа на годишно ниво во најмногу три рати. Оваа неповратна финансиска поддршка младите луѓе ќе можат да ја користат за зголемување на одржливоста на земјоделската дејност на нивните семејни земјоделски стопанства. Условот за користење на финансиската поддршка е корисниците да бидат запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства, носителот на земјоделското стопанство да нема повеќе од 40 години на денот на поднесување на барањето за поддршка и земјоделско стопанство да не користело помош од мерката Млад земјоделец. Со ваквиот критериум им овозможуваме на сите оние кои не добиле финансиска помош од оваа мерка од претходниот оглас да можат сега да аплицираат. Со мерката им овозможуваме на младите земјоделци да ги искористат овие пари за сериозни инвестиции, да внесат нови технологии, од што придобивка ќе има и вкупното земјоделско производство. Ова е една од мерките на која сме посебно горди, со која што директно ги стимулираме младите да се занимаваат со земјоделството и да придонесуваат кон развој на оваа стопанска гранка. Ќе докажеме уште еднаш дека како држава создаваме поволни услови за младите луѓе кои сакаат професионално да се занимаваат со земјоделството. Ве повикувам сите овие кои сте на возраст до 40 години да поднесете барање за финансиска поддршка до 20.000 евра за овој повик и да ги мултиплицираме овие пари во интерес на нашиот заеднички развој.